апелираме, законите кои што треба да се носат во нашата држава треба да бидат со поволности за цело примарно здравство, со тоа да направиме чекор напред и да ги вратиме колегите кои што се заминати од нашата држава, а не да креираме закони и членови со кои што на едни им се ускратува можноста да одат напред, а додека другите им се даваат бенефити, со тоа се прави поделување на примарното здравство што не е добро. Бидејќи се работи за измене закон за здравствена заштита, дајно обрасоди со иницијатива Достојен суд на Република Македонија, бидејќи со ваквата положба се стават во неравноправна положба оние здравствени установи кои што се основани од приватни лица кои што денес ја вршат надвор јавните здравствени установи и стоматолозите исто во истиот дел, за разлика од оние здравствени установи кои што денес ја вршат во јавните здравствени установи.